Македонците најсигурни во своите работни места. Црногорците ја сметаат тешката и напорна работа како предуслов за успех. Србите ги преферираат домашните производи, а Албанците се најсвесни за придобивките од влезот во Европската Унија. Ова се некои од резултатите содржани во четвртото издание на Балкански барометар 2018, што денеска беше презентирано во Брисел во рамки на состанокот на Советот за регионална соработка. Македонија во моментот се соочува со бран на оптимизам по надминувањето на политичката криза, која предизвика застој во функционирањето на државата, е оценка во годишниот барометар. 75% од вработените Македонци веруваат дека и натаму ќе бидат вработени во следните 12 месеци, што е највисок процент во регионот. 71% од македонските компании сметаат дека квалитетот на регионалната соработка е мощне важен за напредокот на нивниот бизнис. 40% од анкетираните македонски граѓани сметаат дека владата најчесто ефективно се бори против корупцијата. 35% од македонските испитаници се проактивни во однос на добивање информации за можностите во странство. Невработеноста сѐ уште е најголемиот проблем со кој се соочува регионот. Има сигнали за подобрување на состојбата на пазарите на труд, што се оценува како позитивен тренд во насока на спречување на одливот на мозоци. Мнозинството, односно 59% од испитаниците, сметаат дека полот не игра улога при вработувањето, но сепак 27% преферираат да вработат мажи, а само 8% жени.